Со законот за рамномерен регионален развој, донесен во 2007 година, односно почетокот на процесот за децентрализација во Република тогаш Македонија, кошаркарските клубови кои тогаш се ноја на работна екзистенција беа префрлени во собственост на општините, односно на советите на општините, така кошаркарскиот клуб Работнички дојде под капата на Советот на Општина Центар, практично како негов собственик. Општина Центар, општина која секојаш ќе го промовира здравиот начин на живење, здравите навики, секојаш ќе ги поддржува спортистите, талентираните наши жители, дали се тоа деца, повозрастни сограѓани, кои секако ја представуваат нашата општина и нашата држава во и вон границите на државата. Кошаркарскиот клуб Работнички е еден од тие наши репрезенти, важи за најтрофејниот клуб, кој кошаркарски клуб во државата, кој со многу бројни титули, победи, трофеи освоени на меѓународни надпревари и промовира еден сосема нов и сосема здрав начин на живот. Не се согласувам со тврдењето дека сите, дека многу пари се трошат за Работнички. Веројатно на полу крок изгледа како да се многу пари, меѓутоа тоа таа сума е за одржување на клубот на годишно ниво. Со таа сума дел се одвојува да за играчите за првиот тим кои настапуваат во екипата на Работнички, но дел оди за младинците, за децата кои се и тоа како важни и кои кои сакаме да стекнеме, да оставиме простор да стекнат здрави навики, здрави да фатат здрав пат во животот.